Стефан као, Стефан си е, ти си... Ја поред Стефан, сега шо е реално стабил таква, не го крена ритко. Така убаво не исплюка нас персонални тренинзи, онлайн програми, а бе вака грязене како лебарки, зашто така бе? Зашто така му обете? Не сакам фитнес тренери, упа. Поди шо брат се гледаме да си. А брат, за тука да ти кажам. Знаеш колку причи излегу за Охрид кога сме со Лазаром? Тоа дека сме биле, не знам, со малолетнички, па после... Чекам, а се биле ли? Па не сме биле, ексклузивно. Ако се прашувате кај сум на отворено, у теретана сум иначе, само оваа теретана за разлика од повеќето теретани или ретко која има, простор на отворено, денеска сум у Палестра Фитнес. Тоа значи дека денеска снимам втора епизода од мојот серијал на Тренинг Со. Првата беше со Стефан Лазаров и за оние кои што немаат видено може да се вратите да се погледнат. Денеска снимам втора епизода со еден дечко кој што ако го знаете Стефан, и ако сте гледале неговите видеа, голема веројатност е го знаете него. Да не должам многу, ќе викнам тука до мене да се покаже кој е. Ајде. Чекаме да закопчам. Закопчам. Како е, добре дојдов, добро ме најде. Добро те најдовме во нашата нова епизода на Тренинг Со. Знаеш ли дека, допред 40 минути, не знам кога се викаш? Мандар, знам некој си мандар. Сега кога се запознам со него, тогаш ми го дознина. Не, не. Пред видео на претходно гледав, викам, чекај, знаеш дека не знам кога се вика дечко. Многу луѓе не знаат кога се викам. Васил се викам, Миловие. Не знам, немаш ако не е Стушнев, ќе дојдеме, ќе зборевме, не знам за кој се. Не, добро де, Мандар е Мандар. Цела фамилија ми се Мандар, така да не е. На... Кај доаѓа Мандар? Мандар доаѓа од презимето Мандаровски. 500 години уназад има историја тоа презиме. Да, војводи, комити, вака така стара скопска фамилија. Значи, ствари тоа го објаснува, објаснува наклонетоста кон патриотизмот. Или? Па види, не би се класифицирал како патриот, ама тоа не е за оваа емисија. Да, па историјата, фамилијарна, така и државна. Ја поише си ја сакам земјата него што сакам државата, ама пак не е тоа за оваа емисија. А не знам дали го гледаш видеото со Стефан? Го гледав. Го скипав поише, ама така. Го гледав. Океј, добро види, досаден ти е Стефан, пошо така. Секој ден го гледам до тука ми е доеда. Концептот знаеш, е, значи денеска си правиме тренинчено, пропратно ќе си правиме мобет околу теми кои што ќе видат, кои што ја ги имаат, се ги стражав околу тебе. Се договоривме дека нема да ти кажам, да ти кажам прашањата, за да биде малце поинтересно. Не зависи колку ќе ти бидат солени прашањата се. Па не се благи, не се неутрални. Епа добро се. И се договоривме без многу цуење. Само што ќе рече пичка матер, на. Абе не, за толку не е страшно. И знаеш што што отворам првото видео твое, првата минута, збориш, викаш Стефан, седа ти што ме натера снимаш за YouTube. И е денеска кај де. Тоа е тој старт со видеата и да се знае, пази, ја не правам филмови, не правам фаца. Така бе, треба си он тединчен, предпоставам дека си тој си така оф камера. И што сакаш да вежбаме? Што вежбаш денеска? У, рамо вежбав денеска и нешто грб фатив ово, ама ти како кажеш така ќе те. Спрати на малце гради. Така, ајмо, ајде да влагаме. Почнеме со гради денеска, ќе почнеме со бенч, инаку, ако не си знаел, за тие што не знаат, бенчот е меѓу полошите вежби за гради, не знам дали знаеш. Ја не вежбам тегови, така не би знаел. Така, сигурно не знаеш, значи за вие што исто така не знаете, не форсирате бенч, тоа што ќе добиете versus тоа што може да го изгубите, со нос сте лош. Така да, мај денеска во интерес на... Во интерес на рамото, што ставаме? Правиме 10 че вешло. Ај, бурум. По 10 че? Бурум, кој гостин. Ти ме прашуваш додека вежбам да одговорам? Ти вежба и мисли. Не ми се смејте ако не знам правилно, пошто не знам да вежбам со тегови. Знаеш, преска пошто више го спомнаваме Стефан, кај се знае да усвари со Стефан? Абе, јас со Стефан не се сакав порано. Така. Се знам. А сега се сака дека по старо друштво наше. Не се сакавме, испадна не сакајки да почнеме да се дружиме, као лош период ја, на лош период он. Ага. И као се вика, случајно се спојивме пред 2-3 години и ни тргна дружбата. Иначе претходно не сме се сакале ич. Така. Ич. А не, и беше некако као, да не речам педерче, нешто така ми делуваше. Така. Ама на крај испадна... Ама се појави Марте ти покажеш дека да. Испадна нека бил куче, не бил педерче. И така ви викам, значи ја презивам емисијата. Ти си имаш своја емисија, не имаш ај баби джаби. Па ја не го сметам моето за емисија, моето поише го сметам за... Седнувам, пуштам лайф и терам. Така. Без концепт. Зашо ствари јутуб? Ајде ти можеш си правиш? Не, ќе накачуваме. Ајде да, може. Да не биде вака смешно да не се. Зашо ствари почна со јутуб? Пред да одговориш и да прашам зашо ствари не почна нешто кога да бидеш кој водител на телевизија, како еден наш познат јутубер, да не го спомнам се кој е. Може ќе се пронајде, поздрав до него. Те мене знаеш што беше проблемот? Проблемот беше што ја никогаш не се гледав на екран. Ја ги сметав, ја јутуб немам гледан, ај ден денеска не гледам јутуб, како се вика. Ти си правиш јутуб, само не гледаш. Не се гледав никогаш пред камера. Ну јавна ваква професија, значи не знам колку знаеш дека сакам да бидам војник. Аха, ќе дојме до тоа, не рипај прашање сега.
Е, па, тоа не беше, а никогаш не сум се сметал за пред камера дека некогаш ќе излезам. Стефан беше као... И како дојду стари тој момент? Стефан нели почна со снимање ваму таму и беше као брат, те гледат луѓе овде, гледаш дека вика те бараат, те поштуваат, ти реков ми рече, почни свој канал и тоа беше убедување неколку месеци. Јаде, викам ќе почнам што му е мајка. Задоволен од себе и од тоа што се дешало се? Види, првата година морам да кажам дека сите нели прво кога ќе спомнеш јутубе, брат фати нешто работи, нема пари у јутубе. Првата година точно дека немаше денар, нешто многу ситно 50-60 евра месечно дали имаш. Тоа збориш од вјуз збориш? Да. Сега трна работа и не сме да се жалам. Ама требаше година дена. Мал прекид на програмата. Приметив дека само 26% од вас кои што ги гледате видеата мои, имате клик на subscribe на мојот канал. Ајде да го поправиме тој процент. Кога гледаш видеото, кликни subscribe на каналот, кликни лайк на ово видео, кликни го на notification bell за да стигат нотификации секој пат кога ќе имам ново видео. Сеа можеш да продолжиш да го гледаш видеото. Ти ке согласиш со Стефан дека со YouTube и со посветеност на креирање на видеа, на контент дека има опција како некој ако сака да го може да види проблемот со олеснителната околност во Македонија е што е Македонија мала држава да рече. И на еден начин е многу полесно да дојдеш до влијание, на пример него што би било во Америка, ама па затоа условите кај нас се многу полоши, да рече. За почињање. Така да на два како ќе стаиш, мора да пробаш за да знаеш. Едноставно ако не пробаш нема да знаеш, ама може да се смета како работа. Има пари ако за тоа што сака да работи како и секоја нова, мислам во секоја бранша. Тие што ќе кажат дека сме невработени, длабоко грешат. Ево Стефан купи стан се од YouTube. Така. За две години работа кој купил стан од држава, не знам. А ако купил некој нека. Не, неговото е стварно, мислам, ја му кажав и него го пофалив, ке да пофалам и тебе, иако ти ми е искење у фитнес хаус, ти си, јас сум ти идол, чекај. Доаѓам, се поздравам, ми вика брат, вие сте ми идоли, као ти си ми мотивација. Не, не, мотивација, мотивација, вика ти си ми, како можам ја ти бидам мотивација, пцујам пра глупости. Па ти некој асален човек, нека ти биде мотивација. Мојот ме беше за тоа што има 20 направено реално, мислам Стефан као Стефан си е, ти си. Ја поред Стефан, сега што е реално стабил таква, него го крена ритко. Ексклузивно. Гадаш стапа за ова. Не, тоа се знае дека се шалам. Така да Стефан е тој кој шо е, јас сум тој кој шо сум, але морам да кажам дека на некој начин, нели ме гурна Стефан, да не беше он, ја немаше не да снимам, нели правично беше. Не, види, баше и фери другарски шо, знаеш, немаше его трип. Нема, ја не сакав, ја не се гледав ова, да речам професија, ај не е професија, како да го речем. Да, да. Не се наоѓав тука, никако. Дјавев скрос на друга страна. Идеме втора вежба, инклайн дамбел прес. Така сме веќе кај билдерски работи, гледајќи по некој видео, кој видео беше. Така убаво не исплюка нас персонални тренинзи, онлайн програми, а бе вака газење како леборки, зашто така бе? Зашто така му обете? Не сакам фитнес тренери. Okay. Поди шо брат се гледаме? Ха, брат, ти са тука да ти кажам. Знаеш зашо? И сам си свесен дека која беше сега COVID-19 пандемија ова, многу лошо сте ме разбрали. Имаш фитнес тренери што цел живот учат за тоа, тераат и се фитнес тренери. Ме рожи да вежбаме паралелно. Да, и си ја развираат работат. Ти кажи си го својата хейтање. Што не го сакам, која беше COVID пандемијава, нели имаше полициски часови овона и наеднаш сите станува фитнес тренери. Сите по дома два склека направиле, вежба два сата све да све и одма фитнес. Купиле диплома по 100 евра бугарија? Да, да, сите ја знаеме колку е. Јас сакаш утре да ти донесам две дипломи по 100 евра. И тоа ќе бидат заверени, све ќе бидат легит. Значи, кај мене тоа нема некое значење. Ја, например, вежбам цел живот, никогаш нема да речам дека имам искуство за да бидам фитнес тренер. Пошто јас со луѓе не знам да работам. Едно е да вежбаш сам, друго е да вежбаш со луѓе. Зашто можам да те повредам? Јас сум имал безброј повреди сам со себе, ама тоа е за мене. И тоа е што е. Со 2 сати не можеш да бидеш фитнес тренер вежбање у рок од 1 месец. Што треба да правам? Инклайн бенч прес. Ова? Да. Догоре? Да. Ти усвари сакаш да кажеш дека хейтеш персонални тренинзи што настанале у короната, тоа сакаш да кажеш? Ја ги хейтам сите луѓе што со искуство од 2 сата пробуваат да бидат нешто што не се. Тоа е се. Make sense. Види, реално да бидеш тренер треба да имаш знаење, искуство. Треба да имаш. Але за да работиш со луѓе мора да имаш некакво искуство, така? И да знаеш да работиш со луѓе, пошто не. Колку имам не бреш. Брат, треба сам да си бреш, ја туку. Да, руше. Уа. Мислам дека лесно ти, а? Па, дај 30-ки. 30-ки. Ново се 30-ки, не се. Ако изгледам вака тенко, ја многу сила, тоа можам да ти. Не бе тенко, зашто тенко? Не, никогаш не сум вежбал за да бидам голем. Е, тоа се расправам со Стефан цело време. Вика, брат, фати бе тегови, рацете ти се ово. Нам вика, мај да дигаме заедно да видиш кој е бол. Тој може да крева, добро. Ти сакаш да мериш у сила у ствари. Не, се шалам. Ја вежбам. А зашо вежбаш у ствари? Зашо си
Како влезе со овој? Зашто вежбаш со овој? Тоа е многу интересна прича. Мал како што знаеш, па се враќам на војската, цел живот ми беше желба да бидам војник и нормално мораш да бидеш спремен за такво нешто, ама ја до 8-мо одделение бев многу меко дете. Не знам она. Меко, што значи меко? Меко, не пичка да не речи. И у смисла на немав никаква физичка активност, што секогаш сум бил жилав и тие работи, физичка активност така никаква. И прва средно фатив едно девојче и ми раскина та мотивација за вежбање, така? Да, да. И почнав со тоа, го гледав оној филм, онако си го гледал, Never Back Down. Кој не го гледал? Кој не го гледал? Јас ги имам враќање на сцените по 12 пати, мислам дека последно. Така. Ама кецот, јас за кецот ти. Кажи ми дали имаш гледано Роки, дали имаш гледано? Како? Роки дали имаш гледано? Сите брат. Сите. 3 или 4 пати ги имам сите делови гледано. И тоа имаше мотивацијата, така почнав и не застанав. Имав еден период кај што застанав, а може 6 месеца. Лошо друштво пред се, ама се вратив. Дојдов на сенси, се вратив. Така. Тоа е тоа. Колку време вежбаш? Околу 10 години. Кај е сериозно. Мислам дека си спремен за тренер. 10 години е таа квота која ше... Па види, да, искуството, да, ама... Башка Стефан ќе ти биде прв клиент, може да му вратиш на некој начин на тоа што ти... Не, Стефан него трип има, не би дозволил ја да му бидам тренер. Фан факт, кога доаѓаме у теретана, за овие вежби што се вака со тегови овоно, он ми е на мене тренер. Мене, ама кога ќе го запнам он дека на шипките... Шамари на заушки... Не, на шипките, он дека ќе го запнам, брат, не може. Не е за мене ова. Не може, да, не е за мене ова, брат, не сум ја за ова, брат. Не може. И така завршува нашиот заеднички тренинг. Ајмо четврта, тоа е трета, која вежба? Чичо, знаеш дека имам операција на двете рамења и дека уште мака мачам. Знаеш дека мене ми беше скршена дланката и не отидов на лекар. И овде имам уште калцификат како ми е зарасната. И сега кога стојам на раце ми излага ова како скаш. Знаеш што те прашам? Кажи, Чичо. Овака ми изгледаш малце сумљиво. Не знам, не знаеш што мислам сумљиво. Ајде. Не знаеш или знаеш? Па има многу работи сега, ако се, не знам, сам да се компрометирам сега, затоа ќе при... Wait a minute! Who are you? Да се издадеш, знаеш? Да, ќе се бранам со молчење. Дали взимаш нешто и зашто не? Збориме за дрога, стероиди... Не, бе. Што? Знаеш, са у теретана, шо може да збориме? Стероиди? Против стероидите сум, начално. Што ти е мислењето за нив, тоа ме интересира. Само не викај многу тука, пошо да не зедеме по некој шамар позади. Мразам стероиди заради тоа што не си тоа ти. А од друга страна, сите тие што ќе речат дека стероидите се ти прават да ти е полесно и ово и оно, треба проба. Зашо на стероиди да станеш ти огромен, бара многу поголема жртва, ме разбираш? Јадење, пратење на исхрана, нели ти реков не рече, така се си има своја тежина. Не сакам стероиди, ама ги поштувам тие што се мечките огромни, заради тоа што да стигнеш до такво нешто, брат, треба цел живот да си го остат. Не, види, стероиди или не, за тие што се адванс со вежбање, ош имаат стварно печатлива фигура, треба сериозно многу посветеност, труд. За посветеността, да. А иначе, начално против стероиди сум плюс, поготово на спортови за такмичење, пример. Не сака, едноставно такмичењето нема место за стероиди. Ако ти дал Господ дарба за нешто, тера, ако не, джаве е шприц. Види, реално више денеска малтен нема кој спорт тоа не се користи, особено бодибилдингот или фитнесот и рекреативното користење е многу приметливо, знаеш, и многу е веќе. Више ја не познавам човек што иде у теретана што не зема стероиди искрено. Значи 10 од 90 луѓе дали не зема стероиди. Сите што ги познавам барем пробале во животот. Ти си пробал ли стероиди? Пробал. Значи сите некогаш или пробале или зема. Е, ја немам ни пробал, но сум ни взимал. Ора, може некој да признаеш, ама не. Креатин имам користено, креатинот мене ми реагира ненормално. Не волја работа. Многу добро ми реагира креатинот. Ама многу ме дуе, брат, некако многу ме прави да се осеќам неприродно. Мислам дека речиси ме преагресивен да сум. Не агресивен. И вака си агресивен природно кажа. Не, баш сум фин, нека не лажи супер. Гледате пин, се карафме преска. Не, добро тоа кога ми рече дека фитнес тренер ке стане со едногодишно искуство плюс паузи со, пра. Со диплома од 100 евро. За диплома од 100 евро од Бугарија. Тоа е. Преска, за малце ми го издаде прашањето. Знаеш за кој е збор? Околу мене сме се врти околу тоа. Ај нема нам претпоставам дека долга прича, ама една кратко што е. Што е причата со војска? Ао, тоа е ептен долга прича, значи 60 минути може да збориме за тоа. Многу пати јам зборам за тоа, ама long story short ми гурна сонот, системот одржава ламо тамо, сега да не испадне дека се жалам, колку е моја кривица на државата е да речеме 80%, како што знаеш нели 100 пати го јам тоа кажав, од дете ми било желба да бидам војник. Ја терав таа работа, школу учев за таа работа, вежба за таа работа, се спремам психички за таа работа, се спремам физички. Направам нешто да не биде само дека стоиме. 8 години од животот си остаев на таа работа. 7, у ствари, извини, излажав, од 2014 до
2019-та, активно од 2014 до 2019-та, 20-та, а пред тоа рачуни цел живот сум гостел, спремајќи се за тој муав. А што значи тоа, дека више таа опција отпишана? Пошто ја збориш како минуто сврша? Ја сум стар брат, готово, заврши за мене таа работа. До 25 години се прима у безбедностни служби у држава, значи полиција и војска. Полицајец никогаш не сум сакал да бидам, ама специјален војник да, мислам специјалец да. А не можеш да нешто през зимето да потегне? А през зимето, знаеш како, кај мене беше какли да работава за тоа што ја, ете ме познаеш, не ќутам брат на никого. Тоа малце може да е фрка малце тоа, флај. Флај. Тоа се прави вака. Секогаш работа се случува со причина, се случува што... Абе, многу луѓе ми рекоа дека ми го накршиле што не ме примиле, зашо ја сега си живеам живот кој што живеам, тоа е што... Кога сакам да ти кажам, от таа причина... Знаеш како, се осекам неисполнето, брат. Едноставно се прашувам што би било, која би било. Абе, да, ама тоа ти е дупка без дно, тоа е дупка без дно, реално. Шо... Да, мораш да се помириш, затоа кога ме праша преска зашто сметам дека е завршена прича, заради тоа. Okay. За не си се мач. Па сега да кажам, едноставно ако сваќаш дека ти покажа все до сега дека е така, тоа е тоа, едноставно тоа, прифаќаш. Ма мораш, немам друг избор. Е сега, например, кажав, мислам дека на прошлиот лайф или предпрошлиот, имам понуда да идам за Ирак, као приватно обезбедување. Па сега да кажам, но неки тоа е исто дело. Да, ама не, и да погинам, таму сум погинал за пари, така. Сакаш земја да си ја сакаш. Мене не ми беше поентата пари овде, мене ми беше тоа да си го испунам сонот и да понудам нешто за државата. Знаеш, Џон Кенеди кажал, не прашувај што може да направи државата за тебе. Што можеш ти да направиш за нејас? Така што, ето, сонот е отиден, ама тераме дајте, тоа ще. Пошто Стефан го прашав тоа, сега не биде репетитивно прашање, а мора да прашам тоа, пошто 2020 имате девојки и 20-та сакали ли не ги метнувате, правите маркетнички фори преку нив. Значи, тоа не е убаво за нив, ама ајде наме, за... Се за лайк и вјус. Ставите лайк и сабскрайб. Кажи ми што мисли Исидора за причава. Исидора беш така? Да. За која причава? Причава со јутуб. За војската нема. На Исидора мислам дека вака површински, например, ти нема да го приметиш тоа, ама јас моје мислење по тоа што го гледаме дека на Исидора не беше спремна за јавно. Да. Не за неа, него не беше спремна тоа што влага, кога да решам се фаќа со мене. Сега мислам дека се навикна више. Сакала некела. Знаеш како иде? Мандар вака, мандар така. Е, се знаеш колку причи излегува за Охрид кога бевме со Лазаро? Тоа дека сме биле, не знам, со малолетнички, па после... Чекай малце, се биле ли? Па не сме биле ексклузивно. Прво беше малолетнички, па им праќаат у инбокс, ме разбираш, не. Па у меседжес им пишуваат. Па и после не биле малолетнички, биле вакви, биле старлети. Па после не биле старлети, не знам што било таму, се не ми те гледам, а такви причи да, не беше спремна на почетокот. Да. Е, Марта е веќе навикната, зашто Стефан е веќе некое време, нели, да, таа јавна професија, и она е навикната. Ама Исидора, ка си легнува на брашната, ама... Ке треба, мислам, некој ше едно годи. Да, малтретирање. Активно малтретирање. Тоа што гледав по видеата, мислам дека добро се снаоѓа. Мислам дека... Ти мислиш дека добро се снаоѓа, јас ја знам приватно. Добро се снаоѓа, ама мислам дека има уште отколување однака, да. Ама ке се најде, не е ништо опасно, мислам дека сваќа дека мале ти рекла, казала, е, сега ја ќе кажам дека си педер. Да. Пошто те знаат сите и сакам да... Да, бе, јасно бе, има такви мовет. Ќе го сфати тоа, мислам. Веќе го сфати. Знам дека не си љубител на тератана и тератанско вежбање са или мајли, така? Љубител сум на ова. Е, покажи им на што сум љубител. Ова е тоа. Ова се твој... Поштувам секој човек што вежба, да се разбереме. Да, тоа е fair enough. Текој со своето, нели? Тежина си има се. Ова е моето, тоа е твоето, да речем. Ја го поштувам, тоа е, тај вежбам. Тоа е Ке може ли за крај да ни покажеш една демонстрација на твојата милена вежба? Хендстенд пушап? Па, која е твоја милена, не? Ау, па, ја имам многу милени вежби такви што се слеше, калистеника такви глупости, терам. Али сега, у последно време, пуцам највише хендстенд. Види, или ги стојам само, вака, пример, една минута да седиш, или пушапс да прави. Да. Знаеш што ме интересува, сигурни си на хемија, не зајбај, не лажи. На физикас. Дечки, тоа е тоа. Ќе завршуваме тука. Ќе му кажаме едно големо фала на Мандар. Нема проблем. Знам дека ви се допаѓа видеото. Костин, имам еден јутубер. Ќе го натерам да кажу тоа што секој јутубер го кажува и молим те, кажи го. Кажа веќе еднаш, ама нормално. За крај мора да ставите лайк, сабскрајб и да го пратите цело време што прави, пошто ваков контент, мислам дека си прв што прави на јутуб. Ја пробав нешто, ама не ми идеш. Така? Си префрлил на ракијата и најстави... Ракија, од 22.00 секоја недела на ракија и салата кај Мандар Лайф. Стајте лайк и субскрајб.
Интересно си, иначе видеята, само я не съм любител по ракия, така да само бе... Ке дуеш, ке пиеш бела ракия, ако не си на жута и готова. Белата е за деца. Мастика и то струмичка. Не дали се пива? Како не, така. Струмичка няма кавадаречка. Тора, тоа е више много силно за мене. Не, не, защо 45 капет. Ке дуеш кај мене на оваква на подкаст и ке пробаш. Всички, тоа е тоа. Се гледаме за брзо ново видео. Поздрав!